Застани, немој да скролаш, универзумот има порака за тебе оваа вечер или пак ова утро, кое што се надевам дека ќе резонира со тебе и ќе ти донесе огромна енергија да спознаеш и дознаеш на каков пат те води универзумската енергија. Да знаеш и спознаеш дали твојата креација која што ја имаш веќе во тебе е во енергија да биде во реална слика. Енергичност каде што универзумот ти испраќа една огромна порака и ти вели: „Те сакам“, енергија каде што твојата магловита креација која што е влезена веќе во енергија да универзумот е твоето платно каде што креираш во намера и во страст. Ти си веќе во енергија да креираш твоја креација во твојата консиозност, енергија каде што и манифестираш. Влезен си во една огромна енергетска вредност, каде што и твојата креација, твоето манифестирање во твојот разумен енергетски дел, во твојата подсвест, влегува во една бесконечна хоризонтска енергија, каде што оваа хоризонтна енергетска вредност е во бесконечна иднина за тебе. Чекор напред во доверба. Имај доверба во универзумот. Почитувај го универзумот, затоа што универзумот ќе ти даде можност да се преобразиш, да бидеш во една твоја енергетска вредност, да сватиш и дознаеш дека универзумот те сака, ќе ти испрати можност на фреквенции кои што ќе бидат во енергија на синхроницитети за твојата креација која што ја имаш во твојата енергија испратена кон универзумот. Сјаиш во твоите намери, енергија каде што и ти си водечка сила во твојата енергетска вредност. Твоите намери се сјајни, се во енергија на изобилство, но ќе треба да се фокусираш во твојата енергичност, да знаеш дека намерите во твојата креација ќе бидат засекогаш во реалност спуштени. Поминуваш во една енергетска транзитна фаза, каде што и поминуваш космичка врата, која што се отвара во твојата енергетска вредност. Можеби осеќаш во твојата трансформативна енергија да твоите намери, твоите сили, твоите размислувања се трансформираат секој момент, секоја секунда во тебе. Да спознаеш и дознаеш дека твојата врата во енергија на бесконечност се отвара во можности каде што и твоите сонови ќе се утемелат и ќе бидат во енергија на темелност со универзумот. Ќе бидеш во енергија на шепотот на месечината, која што оваа енергија е во енергија на твојата интуиција. Мораш да сватиш и да разбереш колку си сјаен и колку си во енергија на водечка енергетска светлост, да знаеш и спознаеш дека твојата интуиција ќе биде во подем на раст, каде што и ќе прераснеш во една тивка енергетска вредност, каде што и тивките енергии ќе те водат во твоја енергичност, каде што и твојата интуиција ќе биде одговор во сама себе или во сам себе. Енергија каде што ќе спознаеш и дознаеш за твоите интуитивности, дека ти градиш една слика која што ќе биде во енергија на спознавање и дознавање на твојата манифестација која што ќе се симне во најголема реалност. Ти ќе бидеш во една небесна круна, каде што и ќе створиш небесна круна во смирена енергија. Твојата божествена моќ ќе биде во енергија на ројалти или пак енергија на можност да бидеш мастермајнд во манифестација. Ти ќе бидеш мастер во манифестација со твојата божествена моќ која што ја имаш во смирена енергетска вредност. Ти ќе знаеш и ќе спознаеш колку си моќен и колку си вреден во креирање на сето тоа што го можеш, во сето тоа што го даваш према универзумот, дали било во енергија на сонови, на интуитивност, на манифестација која што универзумот ти е платно, енергија да универзумот ти испраќа порака дека си на прав пат. Драг мој пријателе, енергија каде што ќе спознаеш и дознаеш дека ќе станеш мастер манифестатор во енергија на интуитивност, во твоја смирена енергетска вредност, каде што и одговорот ќе биде во тебе утемелен, ќе биде усогласен, каде што и поминуваш во една огромна врата, која што ќе биде во енергија да бидеш во космичка енергетска вредност, дека универзумот е усогласување во твоите можности кои што ги даваш и поминуваш во твоја трансформација. Знај и спознај дека денеска ти ќе бидеш најсреќен, твојата желба и твојата манифестација ќе бидат во твоите раце и во твојата моќ. Ти градиш една огромна енергетска фаза каде што и оваа светлост ќе те засветли, твоја желба ќе биде спуштена во реалност од утрешниот ден. Се надевам дека оваа порака од универзумот ќе ја препознаете и ќе се препознаете сами себе во ова денешна порака која што универзумот ви ја подарува како порака до сите вас. Се гледаме во наредна порака. Поздрав!